Внесувањето на течности е особено важно за да дојдеме до една ситуација на отстранување на сите тие токсини, генерално неискористени материи кои што преку храната ги внесуваме, бидејќи ние, како што поминува храната низ организмот, ги влечеме материите кои што му се корисни на организмот, останатото се прочистува, се филтрира, најмногу преку бубрезите или преку црниот дроб и сега тоа треба да се исфрли назад. За правилно функционирање на бубрезите и генерално за прочистување на организмот, ние мора да имаме барем 2 до 3 литри вода, што зависи од полот, од физичката големина на човекот, тежина и така натака, меѓутоа се разбира и од активноста. Ако сме доста спортски активни, се потиме, трошиме вода на друг начин и така натака, се подразбира дека ќе мора да внесуваме поголеми количини на вода. Кога сме веќе кај детоксикацискиот процес, и тука е корисно да се напомене дека важно е и кога тоа го правиме. Значи, периодот на детоксикација на организмот е најсилен наутро, до 12 часот. Заради тоа е важно токму во тој период да не заборавиме да внесеме поголеми количини на вода. Навиките за внесување на вода треба да се градат. Едноставно не треба да забораваме дека тоа многу лесно се гледа, значи, ако не внесуваме вода, едноставно клетките се, ние велиме ќе се смежурат, ја губат количината и тоа најпрво ќе го видиме на нашата кожа, а понатака ќе го видиме и на се останато.